Да, сега, ама Георгиле и Мистер Александър, кој ќе ни биде жири? Ние да го наместиме Рубиковата куцка, извини Марина. Ќе треба да се расипе бидејќи јас нема шанси да ја наместам, ама јас ја разместувам за да може Георги да ја намести. Повели. Каде само да стиснам? Стисни кај што е тука како. Добро, се кучува. И стави ги со двете раце и кога ќе ти светне зелено. Добро? Испушти ги рацете. Ајде, 40 секунди пишувате или што ова? Чекај. Дали добро правам, не, ништо не правам добро? Не, треба вака да почнеш. Ајде. Не сам свој газа, Фрика. 3, 4, 5 секунди. А требаш и на Александър, дай му на твојата на Александър. Сега, чекай. Има. Разместана, да можеш да ја наместиш. Повели? Александър без да гледа, да ти си почна. Добро е. Добро е, 29 секунди. Со Александър малко подошло. Александър от 17 секунди. Ајде. Ова е баш мамалечка котка. За 20 секунди. Браво! Интро, ова веќе ни е некако традиција интро да дадеме со вас. Да. Да ги поздравиме Ристо и Георги Чешмеджиевски, да не го погрешиме само презимето, и Александър Арсовски заедно со нас. Имаме да најавиме многу работи кои што се случува изминатиот период. Георги, добар си? Одличен. Да ти кажам, од минатото гостување... Не, дека денес сме втора смена, ке бидам училиште. Браво! Се е изпланирано, се е агенда. Почитуваме училишни обрски, тоа ни е драго. Да, од последното гостување, Ристо, до ова сега, можеме да се пофалиме дека Македонија има кјубинг асоциација. Да. Така е. Што значи тоа? Главниот виновник е ова момче до мене. Александър, така. Александър Арсовски, кој... Ја почна иницијативата, јас абсолютно го подржав и како основач заедно со него и уште тројца членови сме. И сакавме цела ова работа да малце да поизградиме и ја формиравме Македонска кјубинг асоцијација. Да се официализираме, за да може да настапуваме по вака. А минатиот пат баш зборевме за се тоа. И еве за неколку месеци се сериозно се реализираше. Уште имавме контакт со Александър, се знаевме, меѓутоа нели сите викаме некој друг ќе почне, ама како? Капа сино сам. Минатиот пат немаше капа? Не. Браво. Значи идејата така започна и за да можеме да бидеме поорганизирани. И веднаш резултатите нормално доаѓаат, некој иницираше, ние повлековме нога што се вика. И на следниот натпревар кој што учествувавме, веќе имавме 6 учесници на 8 септември, значи учествувавме. Зборуваме за натпреварот во Софија. Натпреварот во Софија. Добра. Георги... Ова се во моментов извини и фотографија. Да, ова се од Софија, е, да, победничка фотографија. Победничка фотографија на Георги и неговите реакции кои што се супер детски и искрени. Интересни за гледање. И имавме, еве нова фотографија се и Ѓорги и Александър Дуклевски, кои освоија второ и трето место за две различни коцки. Ѓорги за оваа коцка, коцката с кјуб се вика, оваа коцка, доби второ место, значи во конкуренција од стотина учесници. Браво! Нема старостни категории, значи Ѓорги честува заедно со повозрастните. И исто Александър Дуклевски, тоа е 13 годишно момче кој што исто има супер перспектива во целава работа. Целава работа некако, односно со формирањето на асоциацијата, тргна работа, можам да кажам, и многу луѓе кои што ето претходно имале талент, се надпреварувале, сега многу полесен е начинот нели за понатаму. Ти ми спомани предмалку дека Александър е може би веројатно првиот кој што во Македонија потнал нели да прави да се надпреварува со Рубикова коцка, меѓутоа ете заеднички со сили сте успеале да дојдете до тука до каде што сте. Имаме еден или двајца надпреварувача од подамно 2010-та негде, ама не сме во контакт, мислам дека не се воопшто во држава. Е сега годинова, да речеме, се актуализираше во последниве неколку години, како кјубинг општо зема замав некако 30 надпревари отприлик има секој викенд на целиот свет. Цел свет? Да. Браво. Значи тоа се многу надпревари. Вие можете да се пријавите на било кој сега? Било кој, да. Со асоциацијата? Да. И општо може било кој да се пријави, нема ограничувања никакви, нема да речеме квалификација едно друго.
Но со тоа како се развиваше целава заедница, видов дека има потенцијал и кај нас, нели? Проблемот беше што не може да комуницираме со другите кјубери. Иго и Александар. Да. Бевме многу малку и целата идеја беше да имаме не едно место каде што ќе може да комуницираме, да се собираме, да споделуваме искуства, да одиме на надпревари заедно. Надпревари се случија во овие различни категории со коцки. Како идеше надпреварот, Христо, Александар, Георги? Еве, Александар, да, има, значи, Светската асоциација признава 17 различни категории. Тоа се најразлични форми, не мора да е оваа обичната рубикова коцка, има и поголеми коцки со под 4 страни. Колку видови има? Има таква нешто или постојано нови излегуваат? Излегуваат нови. 7 по 7. А, така, добра. Но од компетитивен карактер се само 17 категории и многу ретко се менуваат тие. Најактуелна, нели, основната рубикова коцка, во нејзи има и различни категории, како безгледање да се реши, со една рака да се реши и така натаму. Кој е твојот најголем предизвик, ете безгледање со една рака? Па сега вежбам со една рака, уште сум спор. Се надам дека еден ден ке можам и безгледање да решам и тоа е прилично напорна техника. Да, бидејќи со Георги приказнат од прилика, веќе сме се запознаени благодарени и на Ристо, меѓутоа ме интересира кога почнуваш ти конкретно за со оваа логичка игра. Тоа беше во средно, 25 години. Направив некоја пауза, тогаш не беше до тогаш као компетитивно, не знам што. Беше чисто од забава. Пред некоја година почнав пак да ги следам овие што се најакиве кјубери, гледам како прават 6 секунди рекорди и реков и јас сакам. Тоа е терминот за местење на рубикова коцка, кјубери. Да, дека на немаме превод на македонски. На македонски би било несоодветно, не знам, коцкари, ако бидеме прилично лошо, ќе малку ќе биде ќе не дозвигуваат рубичари. Малку да смислиме нешто. А иако и терминот коцки е несоодветен, зашто имаме, значи, облици. Ете така, тоа веќе имаме, тоа така е. Ова е триагонал. Тоа е веќе свемирско, тоа е веќе нешто. Јурги, ти како се помина во Софија, се врати со сребро, така? Да. И по реакциите на видеата, мислам, по искрена реакција од тоа нема. Не постои. Да. Како се помина? Не постои. Одлично. Најодлично. As awesome. Така ќе му дадам. Да. Во која категорија го усвои среброто? Во коцката скјуб. Добра. Дали ти можеш да правиш со една рака, со затворени очи? Ја пробам некогаш со затворени очи, ама правам со една рака, 4 по 4 правам и другите категории. Ај, покажи ми како оди тоа со една рака. Ај, наречеме, да. Иако усовршувањето... Кој прво не ме измеша? Ај, да те измешам, јас само ќе ме измешам, за да чисто демонстрира. Значи, сега демонстрираме со една рака? Да. Ајде. Тоа е таа ситуација. Неколку потези... И само во решавање на коцки веќе е докажана работа дека подобрува многу работи од животот, посебно на, да речеме, тинеџерската публика, која што е најинтересна и кога одиме на надпревари во надвор, најголем дел од учесниците се негде тинеџерски години. Значи, кај Ѓорги таму нема, Ѓорги е сега најмал и нели македонски е најмлад шампион, да речеме така. Феномен наш. Барем да медиумски добро звучи, а и вистина е така. Тинејџерството е тука е пикот, да речеме, и после од кога ќе влезат нели и другите животни обрски, поле така. Тинејџерските адолесцентски ситуации и кругови, тоа не значи дека тоа е правило. Еве, Александар не е еден од оние Александар, добро, не е он уште како се вика ритмот во тавче, ама ќе видиме како ќе, ама не верувам, не, неговата љубов ми е така израз на моментот. Што е следно, еве, што асоциацијата ја основавте? Овој плакат кој што го имаме тука зборува дека на 2 и 3 февруари во Скопје Македонија Опен 2019-та. Што значи тоа во организација на Кјубинг асоциацијата, така? Да, значи најпрво за да се организира еден настан да биде официјален, мора Светската асоциација да го одобри и да прорати делегат. Ние го добивме тој делегат ке дојде. Најпрво треба да се создадеше тоа искрено здружение за да може да се аплицира конкретно за организирање. Да, и делегатот доаѓа на 2 и 3 февруари. Ги официализиравме настаните, значи ќе биде 2 дена во 9 различни категории ќе се натпреваруваме.
Ова е наменето за Македонија или ќе или канеме и гости од Балкан, значи ќе се биде отворено за сите кои сака да не посети. Веќе од Бугарската асоциација организира три успешни рубичари. Може така да се викаме сега. Рубичари, ние сме рубичарско друштво. Рубичарско друштво. Од Бугарската асоциација веќе организира три настани. Браво! Со една рака. Со една рака. Извини дегресија мала. Веќе организира три успешни настани и да ни понудија поддршка доколку ни треба, значи очекуваме и од таму дека ќе доаѓат. Од другиве држави имаат помали заедници, ама зашто не, нели? Да, ми интересира што значи овој настан. Дали директно некако влегување веќе во тој поголем свет на кјубинг, така. А и меѓу другото, дали да речеме во текот на годината може и е дозволено да се организираат неколку етапни настани во да речеме, нели, од почетокот па се до крај, бидејќи ова е сепак на почетокот на 2019-та. Да, секако имаат, нели, нема ограничување на колку настани можеш да организираш. Значи може веќе да се организираат. Да, но сепак делегатите се распоредуваат. Сигурно нема да дојдат, нели, 10 настани да организираат, така да многу не е битно и многу не е некако многу го цениме што ето одвоја од светската асоциација време и луѓе ресурси за да го организираат овој настан кај нас, дека стварно не е мала работа. Одлично, да. Многу се радуваме што правите добри работи, што и ве конечно после многу години во Македонија оформивте и кјубинг асоциација. На добар пат сте, поддршката од нас ја имате и Христо, ако нешто испуштив да кажеме во разговоров, те молам поправиме. Ако не, ќе се видиме за скоро. Тоа, кога ќе имаме нешто ново, ќе ви известиме. Вашата поддршка ни значи. Мислам дека нешто интересно промовираме. Малце абсолютно. Да биде различно од нашето до сега се случува. И ви благодариме за поканата. Ако може да дополна, дека се уште бараме локација за настанот. Значи, има време, но... Искористите го нашето... А треба... Тука се обичува, зашто не? Идем по идем. Треба поголема просторија и топла просторија, дека февруари е многу ладна, нас ни треба трацата топлени биде. Така е. Така да, доколку има заинтересирани... Еве, супер, нека биде ова апел до... Каде може да ве лоцират, меѓу другото? Да, значи на Medium сме на Facebook, Македонска кјубинг асоциација. Та не е како официјална страна на асоциацијата и имаме уште една група каде што комуницираме со другиве кјубери, тоа е Speed Cubing Macedonia. Одлично. Супер, момци. Се надеваме дека ќе помогнеме во барањето на локација. Ако не кажете, ќе објавиме и на Facebook. Секаде, да, заеднички посилни сме, секогаш видиме. Да дојдеме до добар резултат. Фала ви многу, се гледаме во некоја друга прилика. Најверојатно и ве и по повод овој настан кој што ќе биде некаде на почетокот од новата 2019 година.